Реката Црн Дрим во Струга порибена со автохтона речна пастрмка. Од Државниот инспекторат апелираат единките на пастрмка да бидат соодветно заштитени, додека па концесионерот на ревирот на реката Црн Дрим ги предупреди рибокрадците дека имаат добро организирана рибочуварска служба која ќе го чува подмладокот на пастрмката. 2000 единки помладок на речната пастрмка запливаа во водите на струшката река Црндрим. Со тоа е остварен годишниот план за порибување во 2013 година, велат од Одделението за рибарство и аквакултура при Државниот инспекторат за сточарство. Државниот инспектор Јован Бојчовски со апел до риболовците. Апелирам до сите риболовци од Струга и населените места кои гравитираат на река Црндрим да вложат максимални напори помладокот со кој е порибена река Црндрим денеска да соодветно го заштитиме, се со цел ова вода да постане атрактивно место за вршење риболов во наредниот период. Председателот на Здружението на риболовци пастрмка од Струга Емил Матовски, кој воедно се и концесионери на ревирот на реката Црндрим, истакна дека со порибувањето значително ќе се збогати рибниот фонд на реката, но исто така предупреди дека реката ќе биде под континуиран мониторинг на рибочуварска служба. Уште една сакам да им порачам на спортските риболовци да негуваат пастрмката затоа што имаме рибочуварска служба која што ќе биде цело време на терен. Да и не сакаме да дојдеме до некои несакани последици за казни за рибокрадство или маломерни риби. Со цел да се подобри риболовната слика во речните ревири, секогаш сме расположени за соработка, вели Златко Димовски, представникот на спортско-риболовното друштво Рибар 2011 од Скопје. Наша политика е да ги спонзорираме, да речам спонзорираме, мада поке помогнуваме сите риболовни здруженија кои се трудат да направат нешто подобро во нашата република и за риболовците и за водите. Ги помогнуваме со некоја си сума, да кажам, не е голема, ама е голема помош за секое здружение да се помогне со порибителен материјал. Под младокот на автохтоната речна пастрмка, со кој беше порибена реката Црндрим, е одгледуван во мрестилиштето Шум. Инаку порибувањето беше извршено под надзор на Државниот инспекторат за сточарство, како и со поддршка на Здружението на спортски риболовци Рибар 2011 од Скопје, Институтот за сточарство и Македонската риболовна федерација.